Општина Босилово ќе изработува техничка документација за водоводни и канализациони системи за повеќе населени места во општината и во самото населено место Босилово. Ова денеска го изгласаа советниците на седмата седница на Советот. Овие населени места, бидејќи во нашата општина, се останати без, значи, технички проекти за фекална и атмосферска канализација, бидејќи многу од проекти ја третираат само фекалната канализација, атмосферската не ја оставаат да ја третираат. Мислам дека треба да им дадеме поддршка во изработка на техничка документација за фекална канализација, атмосферска со ревизија. Значи, сопственото учество исто така е 30.000 денари. Тука се опфатени населените места Еднокуќево, Бориево, Моноспитово и Босилово, бидејќи според мене Босилово, постојната техничка документација која што веќе е аплицирана во Транспорт и врски, не го решава, значи, атмосферската вода, туку само ја третира фекалната канализација. Доколку овој проект влезе во имплементација, односно во реализација, овде на место на Босилово ќе вметнеме друго населено место, меѓутоа сега предлагам да одат така четири населени места. Во иднина, значи, сега следна фаза на изработка преку Центарот Југоисточниот плански регион е исто така изработка на техничка документација за населеното место Иловица, евентуално и Штука да го вметнеме тука како села кои што гравитираат, така да освен Петарлинци и Гечерлија, сите останати населени места и Старо Баловци имаат веќе техничка документација каде што имаме можност во иднина да бараме финансиски средства да се реализираат, бидејќи без техничка документација, основен проект издржан со ревизија и одобрение за градба, никој не ти дава финансиски средства. На седницата имаше вкупно 14 точки, а беа изгласани и донесени повеќе предлози и одлуки.